Дали се враќа во игра опцијата за промена на уставот и избор на председателот на државата во собрание, ако нема цензус? Според синокешното интервју на премиерот, тоа му било кажано како единствена солуција од министерката за правда Десковска. Рената Десковска, како прв правник во мојата влада, ми вика: имаш избори повтарање, имаш можност да смениш устав и во него две подможности. Едното е да го тргнеш цензусот и другото е да бираш председател во собранието. И што ќе мислам се? Нема жоден, мислам како да има цензус. И ќе има цензус, верувам да ќе го постигнеме. Зошто? Затоа што верувам во граѓаните. Изборот за председател во собрание се зборуваше како опција интензивно кога намаса беше ставена опозицијската понуда за предвремени парламентарни заедно со председателските избори. Тогаш се шпекулираше дека ако не се случат двата избора заедно, опозицијата ќе бойкотира, што значи нема да има цензус. Но лидерот на ВМРО ДПМН ги расчисти дилемите и јасно нагласи оти бойкотот не доаѓа предвид. Зошто сега повторно се проблематизира цензусот и се доведува во врска ставот на опозицијата по првиот круг? И се доведува во прашање ставот на опозицијата по првиот круг, кога Мицкоски на скопскиот митинг викендот порача оти бойкотирањето никако не е опција. Колку што знам јас и господјата Силјановска кажа дека не треба да се бойкотира, и лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски не гледам дека повикува на бойкот, така што мислам дека во моментот не е опција бойкотот. Има некои представници на ВМРО ДПМН и на десницата, да кажам условно речено, кои се за бойкот, меѓутоа нивниот број не е значителен за да направат бойкот. И ако ги бойкотираме изборите, ќе тргнеме по ние стапки како што своевремено беше Србија после 5 октомври. Октомври тие ја сменија власта, го бутнаа режимот, го бутнаа Милошевиќ, дојдоа новите, разочараа новите и потоа Србите неколку изборни циклуси немаа цензус и ги бойкотираа изборите, меѓутоа сето тоа беше на нивна штета. Избори чим се неуспешни мора да се повторат и се така. И ако ние ги бойкотираме, треба потоа да ги распишеме нови. Изборот на председател во собрание изворно беше идеја на ДУИ. Засилено се анализираше во периодот кога се бркаше двотретинско мнозинство за промена на уставот. И албанската опозиција до пред одлуката да трчаат со река беше децидна. Оти консензуалната смисла единствено била можна ако председателот се бира во собрание.